Исклучително организиран и координиран терористички напад со единствена цел да се одземат што е можно повеќе жртви. Тоа и се случи, градот на светлината испиша најтемната страница во поновата историја. Најмалку 150 луѓе се убиени, а 200 се ранети во серија синхронизирани напади на 6 локации во Париз, кои несомнено од синоќа го живее својот 11 септември. Првпат по Втората светска војна е прогласена вонредна состојба, првпат Франција ги затвори границите. Председателот Оланд вети безпоштедна борба со тероризмот. Војната која ќе ја предводиме ќе биде безмилосна. Ако терористите се способни да извршат вакви зверски злосторства, треба да знаат дека ќе се соочат со одлучна и обединета Франција, која и покрај тагата што ја доживеавме, нема да дозволиме да не разниша. Но Франција е повеќе од разнишана. Се почнува во 21 и 20 часот по локално време кога кафулињата во Париз се преполни со гости. Речи си во исто време напаѓачи упаѓаат во 5 локали, 3 ресторани, кафули и пицерија во срцето на градот. Дел од нив извикуваат Аллах Акбар или ова е одмазда за Сирија. Ова се сцени од масакрот Ла Пети Камбоч, каде беа убиени 17 луѓе. Само паника и истрели, луѓето лежеа на земја, не знаевме кои се живи, а кои мртви. Напаѓачите пукаа насекаде и неселективно. Тогаш си реков, ова нема добро да заврши. Злосторничкиот поход продолжува во две кафулиња близу Стад де Франс во момент додека домакинот игра пријателски надпревар со Германија. На трибините и председателот Оланд кој е експресно евакуиран. На улиците испраќа 1500 војници, но предоцна. Терористите веќе имаат заземено концертната сала Батаклан, каде 1500 млади не го дочекуваат почетокот на концертот на хеви метал групата Eagles. Група бомбаши самоубијци отвораат оган или се саморазнесуваат со експлозивите поставени на себе. Само во салата се убиени околу 100 луѓе, повеќето на возраст помеѓу 20 и 30 години. Ова се потресните сцени снимени на алтернативните излези на Батаклан. Луѓе висат на прозорците, други очајно се обидуваат да им помогнат на ранетите. Бев во публиката и го чекав концертот кој требаше да почне за еден час. Слушнавме силни звуци и пукотници. Се создаде голема паника и сите се обидуваат да побегнат. Се скривме на подот и допозивме до излезот за итни случаи, а потоа се забрекадиравме во една соба и чекавме да дојде полиција. Цели два часа се криевме во една просторија. Бевме 25 мина и само ги слушавме експлозиите и рафалите од калашниковите. Луѓето врескаа, насекад имаше безживотни тела. Ние имавме вистинска среќа. Рано утрината парижкиот кошмар завршува. Загина 8 терористи, од кои се думина самите се разневе. Официјално никој не ја презеде одговорноста, иако се упатува на дело на исламската држава, чии членови на социјалните мрежи го слават масакрот и повикуваат на нови напади. Франција ја зголеми безбедноста по тридневната опсада на Париз во јануари, кога беа убиени 14 луѓе, најголем дел од сатиричниот весник Шарли Ебдо. Денешниот е најкрвав напад во Европа по бомбашките напади во Мадрид во 2004-та, кога загинаа 190 луѓе.